Општина Штип во првата половина од тековната година наплатила половина од средствата кои граѓаните ги должат на име данок на имот. Споредено со минатата година, за истиот период биле наплатени 30% од предвидените 54 милиони денари. Сепак, до крајот на годината биле прибрани 52,5 милиони денари или 97% од планираните средства. Годинава подисциплинирани се правните лица, односно од нив се наплатени половина од средствата, а физичките лица се нешто помалку. Од побаруваните 60 милиони денари по решенијата од 2025 година, до денес се наплатени 31 милион денари и тоа покажува наплата од околу 50-ина проценти, што покажува дека, за разлика од претходните години, финансиската дисциплина на граѓаните се зголемува, односно ако претходно годината сме ја завршувале со 67% наплата на данок на имот, сега до овој момент имаме 50-ина проценти наплата на истиот. Ова ја става општина Штип на листата подобри општини во земјата, кога е во прашање наплатата на данокот на имот. Апелирам до граѓаните врската да се заврши до 15.11. во годината, со цел да се избегне пресметка на камати и другите непопуларни мерки. Прибраните средства од данокот на имот се инвестираат во реализација на капитални проекти во општината. За Сител, Трајан Ристовски.